Младите штипски пливачи активно се подготвуваат за традиционалниот Охридски маратон, кој ќе се одржи на денот на најголемиот празник Илинден. Дечињата кои се издвоени за маратонското пливање совладуваат, нели, должини, односно елементарна издржливост за совладување на водната препрека на Охридското езеро. Овогодинешните учесници даваат сѐ од себе да успеат и оваа година исто како и лани да се закитат со медал. Јас сум подготвен за маратонот. Очекувам да бидам прво место и да добијам пехар. Еве веќе, ова ми е втора недела што се подготвувам. Еве, уште малку ќе дојде и маратонот. Пливаме напорно. Очекувам нешто накај четврто или трето место. Сепак оваа година покрај учесниците, очекувања од Илинденскиот маратон имаат и тренерите. Достојно ќе го презентираат Штип како град, како пливачки, нели, од историска гледна точка. И се надеваме дека, бидејќи знаејќи ги резултатите од ланската сезона, нема да изостанат и оваа година. Паралелно со подготовките за маратонот се одвиваат и обуките за пливање. Во наредниот период можност за запознавање со вештините за пливање ќе имаат и децата од предшколска возраст.